Поволните временски услови последните десетина дена им одат во прилог на земјоделците од Кочанскиот регион, кои забрзано ја привршуваат жетвата на оризовата култура. Од насеаните 4850 хектари во регионот од Кочанско, Виничко, Штипско и Пробиштипско, годинава се очекуваат просечни приноси по 5 килограми од хектар. До сега жетвата е завршена на 70% од површините. Од Подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во Кочани истакнуваат дека во Кочанскиот производен регион од засејани 4300 хектари до сега се ожнеани 72% од површините, а приносите на одделни површини се движат од 4500 до 5000 килограми од хектар. Годинава подобри приноси има кај турските сорти на ориз, но не изостануваат по приносите и домашните сорти ориз Р76, Примариска и Монтеса, како и сортите Монтичели и Кочански. Жетвата на оризот се очекува да заврши за десетина дена. Паралелно со жетвените активности кај оризот, во Кочанско се интензивира и есенската сеидба. Планирани за сеидба се 6400 хектари, од кои најголеми површини се планира да бидат насејани со житни култури, пченица, јачмен и рж, вкупно 6100. До сега есенската сеидба во Кочанско е реализирана со 36% и се очекува таа да биде интензивна во наредните две недели. Од Подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во Кочани информираат дека до сега целосно е завршена есенската сеидба кај фуражните култури на 130 хектари и кај афионот, кој по пауза од неколку години повторно се враќа на полињата во Кочанско и е насејан на површина од 10 хектари.